Минималните трошоци на едно четиричлено семејство во мај се зголемени за 1217 денари во споредба со април, покажуваат податоците што денеска ги објави Сојузот на синдикати на Македонија. Според податоците, вредноста на синдикалната кошничка мај изнесува 63.908 денари, што е за 1217 денари повеќе во однос на априлската, која изнесуваше 62.691 денар. Со изнајмен стан од 60 квадрати, синдикалната кошничка изнесува 79.283 денари. Евидентно е дека без мерки цените неконтролирано се зголемуваат, а предизвикот со високите цени, особено на основните прехрамбени производи, прави огромен притисок врз ниските плати на работниците во Македонија. Во услови на зголемени трошоци за живот, зголемената вредност на синдикалната минимална кошница, особено во завршувањето на мерките на владата, упатува на тоа дека е потребен раст на платите. Соопштија од ССМ.